Топлото време и температурите од околу 40 степени ги предизвика Кочанчани масовно да го посетат градскиот базен. Особено се забавуваа малите деца кои воедно ги учат пливачките вештини кои им ги пренесуваат инструкторите од пливачката школа во Кочани. Задоволни сме од заинтересираноста на дечињата. Значи, пливаат, доаѓаат, имаме околу 30 дечиња моментално. Супер. Се забавуваме, пливаат, добро усовршуваат техниката. Со исто темпо очекуваме да биде и посетеноста и во наредниот период. Ќе продолжиме со исто темпо на работа до крајот на летото, односно до крајот на август. А и ова лето на децата кои потекнуваат од социјално загрозени семејства им се овозможени бесплатни курсеви за совладување на техниките за пливање, чиј што организатор е локалната самоуправа од Кочани. Пријавувањето е во тек, а почетокот на курсот ќе се реализира во август. Пријавите ќе може да се достават на едношалтерската канцеларија во општина Кочани. Таму ќе треба да пополнат еден образец, меѓутоа со себе ќе мора да понесат и потврда од родителите за нивното користење на социјална помош или потврда од Агенцијата за вработување дека еден од родителите е невработен. Децата кои ќе го посетуваат курсот треба да се на годишна возраст од 8 до 12 години.